Мерцедес-Бенц ќе мора да плати казна од 870 милиони евра заради кршење на прописите за емисиите на штетни гасови, поточно содржината на азотни оксиди во возилата со дизел мотори. Германските обвинители и регулатори уште во јуни 2017 година започнаа истрага за ова, кога компанијата беше обвинета за измами и манипулации со податоците. На крај се констатира дека големиот автопроизводител од 2008 година немарно се однесувал со оваа проблематика, посебно во објавувањето на надзорот. Заради тоа, околу 650.000 возила биле пласирани на пазар со еколошки сертификат кој не го заслужувале. Објавувајќи дека нема да се жали, Мерцедес-Бенц без поговори ја прифати казната. Таа всушност изнесува законски максимални 4 милиони евра, додека останатите 866 се накалемени според други казневи членови од сојузните германски прописи. Но од Мерцедес-Бенц исто така изјавија и дека, иако висока, оваа казна воопшто нема да влијае на нивните проценки за годинешниот профит. Причината е тоа што тие претходно во билансот резервираа 1,6 милијарди евра за правни последици поврзани со емисиите на дизелските возила.